Јавната здравствена установа Здравствен дом од Кочани денеска ја реализираше акцијата Здравје за сите, со што даде придонес во унапредувањето на здравствената култура кај населението од општината. Денеска екипа од оваа здравствена установа престојуваше во холот на Домот на културата и вршеше прегледи на граѓаните. Оваа програма е во рамките на наложената од Министерството за здравство превентивни здравствени прегледи, наречена Здравје за сите, и годинично имаме шест вакви, оваа е последната од шесте планирани, значи во сите временски периоди во текот на годината да се следи здравствената состојба на населението. Масовноста е секогаш добра и задоволни сме од тоа, па и денеска имаше добар одзив со оглед на тоа што сме внатре, луѓето кои беа запознаени од медиумите, кои од напишаното надвор, од кажано, задоволни сме на одзивот. Имаше, значи, прилично до сега прегледи поминато, а од тоа барем што имам за сега забележано, значи, резултатите ние ги резимираме на крајот од денот, во главном од патологија води високиот крвен притисок. Значи, за среќа пак шеќерот не беше доминантен овој ден. Високиот крвен притисок не е ништо ново кај населението, барем за кај нас во Кочани. Луѓето, неколку пати го имам тоа кажано, како и да рачунаат дека и не е болест. Сите викаат дека е тоа нормално. Не знам зошто мислат дека е нормално и зошто не поведуваат доволно сметка. Да ги оправдам колегите, мислам дека не е тоа до нас лекарите, него или до здравствената култура на луѓето што е на малку пониско ниво, или пак други работи им се доминантни во животот. Инаку во текот на годината Здравствениот дом со успех ја реализираше и акцијата Рурален доктор, со посета на речиси сите населени места во Кочанската котлина, онаму каде што нема амбуланта и не доаѓа лекар и медицинска.